Долговите на општините од малешевијата се главна кочница во развојот на овој регион. Финансиската инекција од европските фондови е перспектива за развој. Единствена прилика ни се европските фондови и други фондации кои што на начин на кој што треба да аплицираме заедно токму со здруженијата и граѓанскиот сектор, за да дојдеме до соодветна реализација на ветените проекти. Општините од крајниот македонски исток имаат грст алатки со кои можат животот на граѓаните да го направат поквалитетен. Тоа би се постигнало со поквалитетна обука на надлежните со основна цел да се искористат парите на Европа, предвидени за регионален развој. Најголемата вредност што јас им ја препорачувам, ја споделувам со моите пријатели од другите земји во Европа, е: дојдете во Берово, тоа е место со најмногу озон во Европа, нешто што не може да го најдете во вашите земји. Квалитетни проекти е клучот за користење на европските пари. Пример како може да се искористат е проектот за меѓугранична соработка на општините од малешевијата со општините во соседна Бугарија. Ова, меѓу другото, се слушна на средбата на градоначалниците од Берово и Пехчево со претставници на 3G Европско движење за Македонија, одржана во Берово.